Во резиденцијата на Амбасадата на Република Турција во Скопје вечерва беше одржана церемонија по повод 15 јули, Денот на демократијата и националното единство, под наслов „Турција, името на победата“, што ја приреди амбасадорот на Република Турција во земјава Фатих Усулој. Вечерашната церемонија е во знак на 10-годишнината од неуспешниот обид за воен удар, кој се случи во Турција на 15 јули 2016 година, а празникот е воспоставен во чест на цивилите и припадниците на безбедносните сили кои ги загубија животите, спротивставувајќи се на неуспешниот обид за воен државен преврат, во кој загинаа повеќе од 250 лица. На вечерашната церемонија во резиденцијата на турската амбасада присуствуваа голем број гости, меѓу нив и претставници на државниот и политичкиот врв во земјава. Борбата против ФЕТО е една од најважните компоненти на нашата национална безбедност. Дури и смртта на лидерот на организацијата на 20 октомври 2024 година, без да биде изведен пред лицето на правдата, нема да причини опуштеност. Туркија ќе продолжи со својата решителна борба против сите терористички организации, вклучувајќи ја и ФЕТО, како на домашен, така и на меѓународен план, секако во рамките на меѓународното право. На нашите собеседници во Северна Македонија им доставуваме сите потребни известувања и се надеваме дека нашата соработка во оваа поле ќе даде конкретни резултати. Ноќта на 15 јули бевме сведоци дека нашите браќа и сестри во оваа пријателска земја стоеа до турската нација и беа подготвени да ја дадат сета потребна поддршка. Ова вечно ќе биде врежано во нашите сеќавања.